Секој седми граѓанин во Македонија е член на политичка партија, а секој трети учествува на политички собири, вели компаративното истражување на изборни системи во Македонија, спроведено од Институтот за социолошки политичко-правни истражувања во контекст на големата меѓународна анкета. Граѓаните се многу често инволвирани во партиски активности. Голем дел од граѓаните имаат чести, дури и на месечно ниво, партиски активности. Граѓаните се често инволвирани во кампањата, на пример, со ова истражување знаеме дека во текот на изминатата изборна кампања дури третина од граѓаните учествувале на некој собир како митинг или јавен настан организиран од политичка партија и се, значи, се прилично инволвирани во партиската инфраструктура. Анализата покажува и друго. Истражувањето покажува дека некои општествени групи, поконкретно жените и најмладата популација, се повеќе исклучени од политичките процеси од што тоа е случај со останатите општествени групи, и тоа се некои работи што ќе треба во иднина да ги надминеме со цел да постигнеме некое покохезивно општество. Она што посебно се издвојува е заклучокот и дека во Македонија многу се гласа според етничка линија. Главните наоди покажуваат јасно дека во Македонија многу се гласа по етничка линија, тоа е нешто што веќе го знаеме, меѓутоа со овие наоди можеме и да дојдеме и до некој пресек на тој опсег на етничко гласање. Има исклучоци од етничко гласање, меѓутоа се многу ретки и се однесуваат само на одредени политички опции.